што за вас представува слободата на изразување, слободата на медиуми и активизмот? Опа, тоа е широко поле. Слободата на изразување е едно фундаментално човеково право за сите оние земји кои што претендираат да влезат во некоја цивилизацијска рамка. Ние таа цивилизацијска рамка ја живееме. Значи, фундаменталното човеково и базично право е слободата на говор. Како рековте за активизмот? Активизмот е една алатка која допринесува да се шири слободата, да се негува слободата преку разни активистички влијанија, дали се тоа подобрување на јавната свест, дали се тоа некакви работилници кои ќе допринесат за да се оформат и да се разјаснат некакви идеи, некакви проблематични точки кои ќе ги подобруваат самите граѓани, ќе ги зајакнуваат самите граѓани и така. Што е со слободата на медиуми? Како се вклопува таа? Па, исто тоа е базична работа. Слободата на медиумите се вклопува во тој активистички живот. Значи, и тоа подразбира еден вид човеково право, фундаментално човеково право. Сега, приказката кај нас со медиумите е малку, да речам, проблематична. Денеска слободата на медиумите многу малку произведува оно што го нарекуваат јавен интерес. Денеска секој може да објави се за секого без никакви реперкусии, и тоа не е слобода на говор, него некакви вредности мора да се запазат. Да речеме, кои се тие базични работи што произведуваат јавен интерес? Значи, прво тоа се парите, буџетите, кои ги господари тие буџети, дали граѓаните се вклучени во тие буџети, дали они одлучуваат или одлучува некаква тесна структура на луѓе повторно. Значи, се е тоа еден базичен комплот на една земја, на една држава која треба да влезе во некакви цивилизацијски токови, која треба да влезе во некој 21 век, кај што овие што се земји европски ги решија, ги регулираат тие работи околу медиумите. Значи, клучно прашање околу медиумите е што е тоа што продуцира јавен интерес и каде се граѓаните во сета таа приказ. Јас сум некој човек кој има можност да пишува во најтиражниот дневен весник, слободен печат. Значи, прво мораш да имаш порив да јасно ги артикулираш и анимираш работите кои ти мислиш дека се проблематични или кои се некои невралгични точки. Активизмот е исто една потреба на луѓе кои го живеат тоа. Значи, не е активизам работа само од 8 до 4, него активизмот се живее 24 сати. Ја не може да ги одвојам тие две работи, као пола ден сум активиста и некој човек писател кој пишува во медиум, а другата ден сум нешто сосема приватно. Не, ја активизмот сум го разбрал дека јас тоа го живеам 24 сати, а цел ум и цел памет ми е конструиран и вклучен во секојдневно во активистички и во медиумски приказки. И едноставно имам потреба за јавност, затоа што имам ужасна потреба да зборувам за некои работи кои се од некое јавно значење. Дали никогаш сте се соочиле со притисоци или пак закани од политичките или бизнис центрите на моќ, како сте се справиле со нив? Да ви кажам, сум почувствувал притисок, но исто така сум почувствувал и една работа дека тоа е све склоп на таа работа која работиш. Значи, слободата не е приказка само во некоја метафизичка смисла, туку слободата може да биде и во некоја практична смисла. А тоа значи дека се разбира кога влегуваш во јавниот простор дека ќе дојдат и закани. Тоа е прилично јасно, али ги чувствуваш како дел од твоето работење. Тоа е некаква валоризација, нели? Можда е малку перверзна, али се чувствува. Има, да. Се справувам на собствен некој личен начин, може да го соџвакам тоа, али не попуштам од собствените гледања и од собствените вредности онака како што сум ја форматиран. Од аспект на тие книги што ги читам, тие светови што ме интересираат. И сам, како да ви кажам, нека дојде и притисок, ќе се справиме со тоа без проблем.
Како можеме да одбраниме слободата на изразување, слободата на медиуми и активизмот? Со секојдневна активност. Јас сум присталица на она протестантска теза, дека никој не е така добар, доволно добар, кога би се потрудил уште малку. И тоа е клучно и базично прашање како се подобрува. Значи, преку собствениот пример, преку активност и преку желба за еден подобар и похуман свет.